Некогаш овде работела фабриката Треска со повеќе стотици вработени, а сега граѓани и архитекти преку иницијативи се борат за идниот изглед на секоја педа од земјиштето. Дел е државно, а дел приватно. Потписниците на иницијативата бараат пред урбанизацијата да го зафати и тој простор, да биде сигурно дека сето тоа ќе се изведе плански и со предходно организиран архитектонско-урбанистички конкурс. Ако има таков надпревар на идеи, тогаш Асоциацијата на архитекти, кои се едни од поддржувачите на иницијативата, треба да биде организатор, смета нивниот председател. Локација кои што како ова долго време седат фабрика во центарот на градот, мора да бидат предмет на некаков конкурс, бидејќи се друго е изградено околу. Не можеме да ги заборавиме, значи потребите било какви, дали се тоа приоритетите на градот и некакви приоритети на собствениците, мора да се најде некакво решение кое што ќе биде оптимално за сите луѓе во овој процес. Планирање на зелени јавни површини во Скопје треба да биде во фокусот на урбанистите, тврди Сара Симоска, архитектка која својата магистарска теза на Универзитет во Милано ја работела токму за локацијата кај Треска. Сметам дека оваа локација има клучно значење за градот Скопје, затоа што со подолгата страна се граничи со општината Карпош и со тоа квалитетно решавање на оваа локација би значило подобрување на двете општини Карпош и Центар, а со тоа и на целиот град Скопје. Сметам дека преку конкурс може да се дојде до решенија кои што ќе нудат отворени јавни простори, како и зелени површини, кои што во овој момент на гушење на градот се многу важни. Исто така би значело воведување на велосипедски патеки, пешачки патеки. Во Советот на Обштина Центар ретко се случува да се разгледуваат и гласаат вакви иницијативи за архитектонско-урбанистички конкурс и ова е вистински тест за советниците. За Телма изјави председателката на Советот Јана Белчева. Колку повеќе да ги вклучиме граѓаните во донесувањето на одлуки, но и како да го градиме просторот со сите параметри да ги задоволи нивните потреби. Тоа ќе бидат главните аргументи зошто овој дел од планот Бунјаковец би требало да се даде на архитектонско-урбанистички конкурс и да се одлучува понатаму низ една надпревар на идеи и креативни размислувања за негово осмислување. Деталниот урбанистички план Бунјаковец, во кој спаѓа и локацијата кај Треска, во овој момент е под мораториум и е ревидиран од службите во Општина Центар. Во него се нацртани околу 30 на згради, поделени во 4 блокови.